Кире Георгиевски и неговиот татко И.Ѓ. утро во околу 6 часот биле приведени во нивниот дом за напад врз пратеникот Зијадин Села во собранието на 27 април. Двајцата се товарат за кривично дело учество во толпа што ќе изврши кривично дело. Бил извршен и претрес во домот на Георгиевски, биле пронајдени и одземени патики со траги слични на крв, облека и три мобилни телефони. Уставниот суд денеска ќе ги разгледува иницијативите за укинување на два члена од Законот за локална самоуправа и од Изборниот закон, со што ќе се овозможи на градоначалниците и советниците да останат на своите функции до одржувањето на локалните избори. На денешната седница ќе се одлучува и дали може да почне исплатата на субвенциите за земјоделците. Американскиот претседател Доналд Трамп го отпушти директорот на FBI Џејмс Коми, која водеше истрагата за наводна поврзаност на тимот на Трамп со Русија. Демократите предупредија дека овој потег ќе доведе до уставна криза, бидејќи Трамп со ваквиот чекор се ослободил од човекот што ја водел истрагата против него.